Ракометот во Македонија е национален спорт со долга традиција, уште од времето на поранешна Југославија. Тогаш ракометниот клуб Перистер од Битола беше водечки клуб, а сега во машкиот ракомет доминираат екипите од Скопје, Вардар и Металург. Во женскиот ракомет е Кометал, кој беше и првак во Европа. Вака е запишано во Евромагазинот на Европското ракометно првенство 2012-та, кое се одржува во Србија. Репрезентацијата на Македонија на големите надпревари не може да се пофали со освоени медали, но екипата предводена од најдобриот стрелец на Лигата на шампионите на светското првенство во Хрватска во 2009 година Кирил Лазаров може за секоја селекција од својата група да представува сериозен ривал. Најголемиот успех на репрезентативен план Македонија имаше во Хрватска, но и покрај добрата игра не се круниса со подобар пласман од 11-тото место, додека на Европското првенство имаат само едно учество и тоа во Италија во 98 година. Тогаш Пепи Манасков и неговите суиграчи игра еднаш нерешено и има 5 порази. Сега Европското првенство во Србија е вистинска прилика да ја забележат и првата победа. Од трибините во Нишке имаат големата поддршка на своите навивачи и со нив Македонија има шанси за пласман во вториот круг. Македонскиот тим што и како ќе постигне многу зависи од нивниот најдобар играч Кирил Лазаров, кој е вистинска машина за голови, но тон на играта даваат и Борко Ристовски и Наумче Мојсовски. Вака е запишано во билтенот на Европското првенство во ракомет.